1-0 минимална победа за вас во дербито на Истокот против Беласица во рамки на 25-то коло од втората македонска фудбалска лига. Како вие го видовте на надпреварот како шеф на стручен штаб на домашниот тим, односно на Детонит Плочковица? Најпрво честитки до моите играчи за победата, благодарност до публиката за бодрението во текот на сите 90 минути. Успеавме да освоиме 3 бода, но беше далеку од лесно. За тоа заслуга има и екипата на Беласица, која што, иако млада, надополнета со неколку искусни играчи, одлично изгледаше на теренот во текот на сите 90 минути. Можеби немаше некој допадлив фудбал, кој што изобилуваше со многу шанси, но пак ќе кажам, за нас битни се овие 3 бода и на крај целта е остварена. Со оглед на фактот дека Арсими загуби денеска во тоа полошко дерби од Беса, а вие триумфиравте над Беласица, веќе сте и математички да речеме обезбеден тој бараж. Дали веќе фокусот и мислите се кон баражот за прва лига и дали веќе правите да речеме некои анализи кој би бил можен противник, па да се подготвувате веќе пополека за тоа тој бараж над прва? Па со оглед на тоа дека математички уште не ни е обезбеден тој бараж, јас секогаш сум внимателен и предпазлив, така да додека и официјално не бидеме трети и односно местото кое што води во бараж, мора да одиграме до крај, а откако ќе го обезбедиме и откако ќе знаеме со кого ќе играме со оглед на тоа каква е ситуацијата во првата лига и каде што многу екипи се во игра и за бараж и за испаѓање, ќе почнеме да правиме анализи и да разговараме за тоа што треба да се случува во тој бараж над прва.